Ја сум човек што сака нека биде нешто. Кога ќе го направам, не само што се гордеам што сум го направил, се восхитувам дека сум го направил. Ова е приказна за рубриката Верували или не, за тоа што се може еден човек да направи во својот живот со своите две раце. Димче Алексов, последниот топинчар во старата Скопска чаршија, има 85 години и се уште активно го работи овој занает, а низ неговиот живот работел уште 7 други занаети. Екзистенцијата го терела кога нема да има интерес за еден занает, да започне да се занимава со друг, но во последните 50 години изработката опинци и обувки од кожа се неговото работно секојдневие. Во минатото, неговите опинци се извезувале во Америка, а клумпите кои ги изработувал биле моден хит на Јадрана. Низ животот кога имал потреба се враќал и на останатите занаети кои ги знае. Браварскиот, зидарскиот, мутавчискиот, ковачкиот, јажарскиот, касапскиот. Сам ја изградил собствената куќа, па дури и мебелот. Димче е секој ден во неговата работилница во чаршијата, неуморен и покрај неговата возраст. 48 година сум испаднат од Велес, дојден во Скопје. И тука сум учил железничка индустријска школа. Бев една година бравар и две години ковач. Го завршив тоа школу, се вратив назад у Велес и отеден ме пратија да отидам у војна школа у Нови Сад. Офицерската школа завршив у Нови Сад. Потоа ме пратија да отидам у Владички хан да бидам командир вода. И таму бев командир вода, оттука се вратив у Велес. Од Велес веднага ме зедоа да предавам предвојничка обука. И скоро 15 години и на гимназија предавав, и на селска градска младина предавав. Мојата фамилија е касапска фамилија. Они имале дуќани у Солун, Драма, Кавала, у Велес. Биле и доста имочни луѓе. Ама кога побегнале турците, и после 18-та до 22-га година татко ми бил кокасап. После 22-га година не одела работата, се заменил, кочирак бил таму некаде, учел кај некој зет јужарскиот занаат. А мутавџискиот занаат, поново исто времено, го научив, знам да предам козина, знам да предам и женска коса. Затоа што пошто ги искла они козите и ние употребуевме после тоа и женска коса. Таа женска коса ја предавме. Исто ја мешавме со козина и правевме дисаји, вреќи, мутави, черги за постилање. Едно време беше многу модерно да имаш секоја куќа имаше козинава черга. Ако се посиромашни, тога и партал чилин ткаја они. Чарскиот занаат, пошто бевме јужери и муталџи, едно време се, кога ќе се немаше во онаквоето фабрики за кожа да се штави, него се штавеше на рака и на нога. Ќе штават кожава целата, ние ќе ја земеме кожата, ја сечевме на фаши, ама лакното не буш беше симнато и кога ќе доаѓаат селаните да купат фаша од нас, ние ќе им мериме, ако е за деце, за дете, ќе му мериме колку му е ногата таму, они ќе им донесат мера, ќе му мериме и ќе му пресечеме и они сами си ги правеа опинците со сиджими. И такви опинци знам да правам. Thank you.
65-та почнав да ги правим опинците. Македонските опинци. А сръбските опинци, нещо знаев, нещо не знаев, одев у Сърбия, я им ги кроев овдека, им носев таму, они ми ги плетеа, они знаат убаво да плетат. Оти овдека само Куманово знае да плетат, некои опинчари има, шо работеа у Куманово и таму не, него у Сърбия, затоа шо многу по-убаво ми ги работеа и ја ги праќав за Америка. Ја 28 години има направив експорт-импорт предпријатие, после кога се ослободивме од Југославија, експорт-импорт и се за Америка праќав. И алиштава, стариве алишта на селјаците шо ги носеа, вие старава мода шо беше, им ги откупуев, ги поправа, ги правев, чинев и ги праќав все за Америка заедно со опинците, топтан. Сум праќал по 1000 пара у Америка опинци само. По 1000 пара на година сум праќал. А сега слабо оди многу опинокот, вие игрорниве групи сакаат да заимаат, ама немаат пари. Луѓе немаат пари и многу слабо оди. Сега шо ми носат од игрорниве групи, им ги поправам опинците. Овие игрорниве групи што ме знаат и на танец сум им поправал исто. А капите, овие што се галичките капи што се за тешково, ние ги правиме, жена ми ги прави. Исто. Многу работи правиме ние. Сите работи нема што да куртули од нас. Опинокот се прави првен се крои, кога ќе го скроиш, се тура во вода. Многу е важно какво е времето. Ако е топло, он побаргу ќе раскисне и опинокот без вода не се работи. Мора да стои во вода и кога ќе стои во вода и после почне да се прави опинокот. Тој кога бев помлад, можев пар и пол да правам ја. У Куманово што ги прават тие опинци, можат они два пара да направат, три. Ама они позади пета не тураат. А кај мене сите опинци имаат пета турено парче. Тоа парче не им паѓаат, кога играат, не им паѓаат опинците. Со кајшот се врзуе и не паѓа опиново. Ако нема парче, они им паѓаат опинците. После па де, мајсторе, направи ги да не паѓаат опинци, како да ти ги направам, кога кројот не е тој. Е, тука е, шо не разбираат и вие, нашиве професориве шо се, ја не знам, не разбираат ли оти, ги тераат со српски опинци, девочињата им било полесно тие опинци да игра. Абе, вие македонско оро играте, српски опинци носите. А Србиве шо се, идат од кај мене купуват специално кога играат македонски опинци и оро, взимаат македонски опинци и луѓето. Македонски опинци, јас шо ги правам, овие се први македонски опинци. Оние со, онакво е, со сиджими, тие се други македонски опинци. Трети македонски опинци, имаме ние ковани опинци едни. Тие се капакли опинци. Овие се турски опинци што ги работам сега, моментално. За едно, за школово што е, музичково школа што е, они имаат ансамбл, изгледам. И за ним правам опинци и влечалки ќе правам. До 73-ја, ја не се вртев тука. Ја собирав целата коса женска од цела Југославија. По 3 тона собирав коса. И ја преработував косата, таа шо ја двоев,
заперики шо е, башка, ја преработујев и тоа и не го знаја за на тот. Тогаш и ја продавав у Белград, на сировина Белград, за големи пари. Ја продавав 60.000 динара, а ја у Беко взимав 18.000 динара плата. Плата! А едно чило коса продавав 60.000. И затоа си имав после проблеми. Другарите не ми дава зошто сум ја собирал косата. Они ја фрлаат у Вардар, ја зошто сум ја собирал косата. Таа шо требеше за перики, за машки, женски перики, ја продавав у Белград. Другата коса ја мешав со козина и ја правев дисаји, вреќи, черги и се тоа. Ништо не фрлав. Значи, сето тоа го користе. Клумпите, пошто стариот ми се парализира и немаше кој да ми седи надучен, седнав тука ја надучен, морав да седнам надучен и размислувам што да правам. Почна село да опаѓа. Чим почне да опаѓа, ја измислив друго. Направив торби некогаш воловарите што носеле, говедарите. Торби ги направив модерни да бидат. Потоа направив, ми дојда едно 5-6 девојчиња. Рече, може ли да не направиш нас ти од јаже кондури? Може, зашто да не. Едно време за време во Болгарија немаше джоневи, немаше за лица, се од јажиња таквија кондури правеа. И ми текна на паметот, чекај бе, ја ќе успособам нешто друго да биде и да им направам на луѓево што сакаат. Од секаде идеја Тедори, од Любљана идеја девојчињата да купуват од мене клумпи. И Загреб, Сплит ги извезуев многу. И тоа многу, не малку, туку многу, колку што можев да престасам. Знам да жнијам, знам да копам, знам да вршам, знам се, ако сум од град ја. Друго, ми падна куќата таму, сам ја изидав. Дученов, еве ко оној Севитоса, и тој го рушив, и тој го изидав сам. Сам бетонски плочи ставам, сам се. За мене тешка работа не постои. Само постои една друга работа. Шо пред 15 години, скоро 15 години има, отидов од катаракта да ме оперираат. Ме лечаат 2,5 години и најпосле ми го одзедува едното око. Не ме излечаат, туку ме ослепеа и сега сум со едно око. Точак возам уше, само кола не ми даваат и тоа жена ми и останалите не ми даваат кола. А и треба да се подпишуеш таму после 65 години, да вадиш дозволи. Иначе друга работа не постои. Нема проблем за ништо друго.